Реакција од могилчани на колумна на Стево Пендаровски, советник на поранешниот преселател Бранко Црвенковски, во која се подсмевал со македонските села, биле навредени и подценети, декларирани како граѓани од втор ред и третирани како луѓе кои не ја разбирале високата политика. Бараме јавно извинување за навредите упатени кон нашето село од страна на Стево Пендаровски, а од Бранко Црвенковски бараме да се огради од изнесените навреди од страна на Стево Пендаровски, негов поранешен советник. Руралните средини често биле мета за навреда на Пендаровски. Тоа што живееле насело не ги правило граѓани со недоволно образование, за како што оценувал тој, во глобалниот и динамичен свет да биде недозволиво да се објаснува висока политика во могила. За да може тој како советник на Бранко Црвенковски да тера висока политика, ние сеевме жито, садевме тутун, одгледувавме стока. Истовремено, нашите деца ги школувавме, но ги одгледавме да не се срамат дека се од могила. Подценувањето на советникот на Црвенковски е само најнова епизода во неговата ароганција и навредата кон сите села во Македонија. Навредени биле могилчани заради, како што велат, биле антиевропски селани кои не се достојни за високата политика на советникот Пендаровски. Прво било Палјурци како метафора за сите села, а денес тоа било могила. Немало да прифатат ако кажеле дека мислеле фигуративно, затоа што повторувањето на навредите кон селата и нивната ароганција уште еднаш се потврдиле, велат граѓаните на могила.